Драго ми е пред се и им благодарам на вашиот HR департмент што пред се има можност да не многу компании имаат можност да прават овакви работи и не многу компании се секираат и се грижат да прават овакви работи. Не знам, wellness hour не прават, не па да биде month. И прво и нешто со кое што би го започнал леве овој разговор и работилница или како и сакате да го наречете, е тоа да бидете горди и да цените што оваа компанија прави за вас. Понекогаш у софтверскиот сектор, затоа што, знаете, ние сме научени, зборувам ние затоа што јас сум софтверски инженер, ќе ви ја раскажам подоцна малку приказната, никогаш ние ги зимаме здраво за готови работите, затоа што реално од сите индустрии и сектори уживаме, мислам дека најголеми бенефиции и многу често знаеме да не ги цениме тие работи и затоа би требало и често да се подсетуваме сите и да се подсетувате дека сте во одлична индустрија, во одлична компанија и пак речам, не многу компании се грижат за своите вработени, дали ќе имаат, не знам, healthy active lifestyle, како ќе им биде на работа, дали ќе имаат entertainment room и не знам што ќе имаат, затоа имате да знаете дека сте во одлични раци, имате одличен HR департмент. Сега, сакате аплауз да им дадете? Гледам се штедите. Кој од вас појма нема дека постојам? Прв пат ме среќава. Требаше мама да си ја викнам ја. Чисто сакам за да знам да имам представа што се случува со публиката и дали некој воопшто ми има сретнато. Како и да е супер, нема да ми биде досадна приказната, многу од вас ќе ја слушнат прв пат. Друго што ме интересира, кој од вас има под 30 години? Чисто сакам да ја запознам публиката. Над 35 и повеќе? Океј, значи има, пола-пола. Не пола-пола, ама 30 до 35 не ме интересираат. Да, не, има логика зашто тоа го прашувам. Старосно, статистички сме 31. 1,7. Бре, у денови да не има. До која децимала е пресметувано. Океј. Името ми е Јосиф Дамјанов и мојата приказна во Healthy Active Lifestyle индустријава и можеби мојата приказна тоа кога јас почнав малку да размислувам на овие теми и да применувам нешто, почна 2011 година. Завршив на Природно-математички факултет, софтверско инженерство, 2011 тогаш се отвори Финки, али мојата диплома е од таму, затоа што не сакав административно дополнително да се префрлам и слично, и затоа што веќе бев решен дека нема да работам како софтверски инженер. И усредно многу сакав математика, следствено на тоа како? Жал ти е или од жал го прашуваш или од интерес? Да. Многу сакав математика и следствено на тоа беше што ќе правиш со математика, запиши се на информатика и искрено многу ја сакам струката и уживав, особено оние попрактични предмети сум уживал и да одам на вежби, и да работам на проекти и сакам да решавам такви проблеми. Она што го разбрав за себе си како личност и како карактер дека не го сакам е да немам комуникација со луѓе многу и да бидам врзан за едно место во 4 зида. Тоа не е дел од мојот карактер и затоа решив дека нема со тоа да се занимавам. Сакав нешто подинамично, по-предизвикувачки, да имам собствен бизнис и слично, но тогаш многу немав ниту познавања, ниту можности како тоа да го направам. Али имав еден друг недостаток што на крај излезе можност, а тоа е дека за време на студиите набилдав многу килажа, имав 105 килограми, имав нула енергија, спиев 8 часа, се будев нервозен, кога да ме тепале, ми требаше саат време додека си доам на себе од спиење, пиев 6-7 кафиња дневно
јадев 2 пати дневно, тоа беше у 11-12 прв пат, втор пат беше не јадење, туку прејадување околу 5-6, пошто следуваше дремка, па кризи за грицки, така натаму благо и вечерни напади на кујната, што ми дојдоа преку глава, искрено, затоа што тогаш бев 23 години и почнав да размислувам дека ако јас вака живеам на 23 години и се осеќам, тоа значи дека на 30 ќе бидам веќе на терапија некаква. И решив да направам промена. Сестра ми беше таа која што ме инспирираше, затоа што она намали некои килограми. Јас почнав, во меѓувреме се случи мојот татко имаше рак на простата, правеше операција, му се префрли на коски, правеше уште 4 операции, го нападна Алцхаймер пред 2 години и сето тоа ми роди огромна причина зошто да здравиот начин на живот и правилната исхрана станат горечка желба да дознаам повеќе, затоа што имав јака причина да помогнам дома. Од причина што секој ги сака своите родители здрави и живи. И најчесто ние луѓето почнуваме промени поради две работи, или која дојде на нож до коска и која е до тука веќе, или која сме многу инспирирани. Жалосно е што најчесто правиме промени кога е до тука веќе дојдено, но ја ќе се обидам еве денеска да успеам можеби барем двајца тројца од вас да почнат некаква промена и да размислуваат во друга насока пред да им дојде до тука. Кој што ми дојде мене. И тоа беше главно причината како почна целата приказка во сето ова. Пред 2,5 години почнав да правам видеа, имам свој влог на YouTube, на Instagram, на Facebook, значи може како коуч Јосиф да ме најдете. Имам преку 470 видеа, најчесто се кратки по 2 до 3 минути. Има и подолги верзии од некои видеа и почна да се создава голема заедница на луѓе кои што и почнав да имаме еден хаштаг кој што се вика Ask Јосиф и практично тие видеа се инспирирани од прашањата кои што ми ги поставуваат луѓето, дали користејќи го хаштагот, дали користејќи ги моите профилите и приватна порака дали ми поставуваат. Пред година дена почнав тоа да го правам и на телевизија, на утринска на Телма, како мала рубрика во која што ги одговарам тие прашања, подоцна ја се ги сецкам. Пред една година ја запознав Ангелина, има година и некој месец можеби, затоа што слушнав за апликација што се вика FitKit и FitKit ми ја представи еден мој пријател кој што рече еве има еден нов стартап во Македонија, апликација со која што плаќаш една чланарина, вежбаш кај сакаш, у Скопје. И за мене беше тоа фасцинатно, затоа што сум таков дух, не можам на едно место, сакам да менувам, да сум обкружен со луѓе, различности и слично, и реков, ова е за мене. И дознав кој е собственик на апликацијата, и пишав на Ангелина, и реков, слушај, ова мора да дознаат повеќе луѓе. Дај да ми бидеш гостин, да направиме јас и ти едно видео и јас ќе го објавам кај што секаде кај што можам и телевизија и социјални мрежи. Вреди ова да се слушне. Се видовме еднаш, се видовме втор пат, дојде да направиме видео. Убава комуникација и однос воспоставивме. Првично беше идејата да ај ти да правиме некаква соработка, FitKit и Јосиф нешто да ги поврземе, за да на крај излезе партнерство и да од лани од септември месец практично заедно настапуваме и поделуваме обврски и гледаме да што повеќе луѓе дознаат и да го освојуваме пазарот и да ја надградуваме апликацијата со буџетот моментален кој што ни е возможен, но во секој случај да знаете дека стануваме и легнуваме со идејата како што повеќе луѓе да дознаат, како што повеќе луѓе да добијат вредност од нас, како што повеќе луѓе ова да им биде каналот преку кој што ќе се заљубат во активен живот. Затоа што мојата филозофија е дека како секој од вас што има омилен ресторан, омилена храна, омилена книга, омилен филм, омилени луѓе и пријатели, има и омилена физичка активност. Ви гарантирам. Работата е само што можеби не сте биле истрајни и трпеливи до крај, за да пробате многу активности и да знаете што ви лежи на вашиот карактер. Секој од нас има. Омилена храна имате затоа што сте пробувале многу
различни типови на храна и знаете што ви е омилено. Омилени пријатели имате затоа што стотици луѓе ви поминеле низ животот и сте избрале неколку со кои што ви се најблиски. Исто и со вежбањето и со локациите на кои што ќе бидете физички активни. И тие кои што можеби се физички активни, има некој кој што од вас е у континуитет редовно физички активен. Така, ќе ми потврдат и ќе се сложат дека сакаат и едва и чекаат да дојде време кога ќе треба да се оди на вежбање, затоа што го сакаат чувството после вежбање, го сакаат обкружувањето, ја сакаат локацијата, тренерот можеби, било што. Битно нешто ги врзува. FitKit ќе биде одлична можност да ви даде инспирација да си помогнете да некој од вас засака некаква физичка активност и да направи промена. Ќе позборуваме малку подоцна околу техничките детали, а се малку повеќе ќе позборувам околу тоа што секој од нас најчесто го перцепира како здрав живот, каде се клизнува најчесто кога ќе дојде моментот од први или од понеделник почињам и каде реално луѓето и зошто одложуваме константно да направиме некаква промена. Тоа се 3 точки затоа што у работа со луѓе овие 7,5 години сум сватил дека да живееш малку поздраво не е некоја филозофија. Премногу ние луѓето го разбираме како прекомплицирано нешто, затоа што денеска ако отвориш било кој медиум, земи Facebook, земи Instagram, еднаш вака да направиш со прстот и да слайднеш надоле, ќе ти се појави барем една статија или објава или некаква содржина поврзано со здрав и активен начин на живот. И затоа што сме преплавени со информации, со диети, со ова е здраво, тоа не е здраво, најдобриот додаток во исхрана, ова ако го правиш вака не знам што ќе ти се деси, човек толку многу почнува веќе да го разбира тоа кога да е прекомплицирано и не знае кој пат да го фати. Дополнително тука е и околината која што исто така све знае, особено на овие простори на Балканов. Имаме огромно количина на експертска јавност која што константно дава некакво мислење и тоа влие. Де за исхрана, де за политика, де за спорт, де за финанси, за бизнес, сите се разбираат и нас тоа ни влие. Фамилијата исто така влие и сето тоа прави чувство дека прекомплицирано е ова, ја не знам ни дали ќе можам да го направам, издржам, да истраам и слично, а уопште не се работи за ништо комплицирано, затоа што како што секој од вас, вие сте софтверска компанија и така имате клиент кој што клиентот го побарува крајниот резултат. Сакам, апликација која што ќе овозможи да имам корисник, да плати со дебитна картица, да купи кредити, да вежба кај сака, кога сака, низ повеќе градови, не знам, така детали, да има бројчаник, да има вака, ова вака да изгледа, да кликне, да закаже и слично. И кога имате дадени некакви софтверски побарувања, некој можеби од вас најдобро тоа ќе го сработи на крос платформа, некој можеби најдобро тоа ќе го сработи не знам во кој јазик и на кој начин, но секој од вас можеби ќе има свој начин на кој што тоа најдобро ќе го сработи. Истото и во ова. Не се работи за најдобриот начин или сега јас да ја најдам најдобрата вежба, најдобриот производ и најдобрата диета која што мене ќе ми донесе резултат. Секој од нас треба да се одлучи најдобро што е за него. Затоа што ако како ти името? Ако на Александра и функционира да оди на пилатес, па така ми изгледаш по физикус. Ако на Александра и функционира да оди на пилатес, да можеби оброците и се не знам како распоредени, омилени овоше и се појма неам што и зеленчуци и така натаму, можеби, како ти името? На Стефанија не и се. И тоа не значи дека Стефанија не може да живее здраво, добро и да изгледа добро. Но затоа што најчесто ние се споредуваме со други луѓе и чекај ти што правиш? Аха, па ја вака правам, ама изгледа треба да го сменам. Не изгледа тоа рецептот за што треба. Ти што правиш? Па ќе почне некој, добра, ај твоево ќе го следам. Последна недела некој друг ќе прашам што прави, па тоа ќе ме дефокусира и ќе ми направи дистракција и константно ја нешто менувам и правам и тргни, застани
и не ми функционира. Така, замислете сега да тргнете од Скопје до Охрид и да треба на 15 минути да застанете. И не мора, еве, секако до Охрид тргни застани на семафорите и со градењето, не мора да предпоставуваме, така е. Ќе ти се споврати више по патот, ваман си викаш, ќе се вратам назад. Исто и со овој процес. Многу често луѓето прават тргни застани. Пробува диета, ентузијазам на ниво, 2 недели, паѓа све у вода. Ајде назад. Трет обид, четврт обид, веќе после петиот обид човек си вика да, не можам ја веќе. Изгледа наследно ми е генетски, моите сите дома сме така. Изгледа, ако ме сака, вака ќе ме сака. У душата сум добра. и уште какви не работи. Се со цел за да се оправдаме и да... Како? Да. Не сум правил за тоа истражување. Али како и да е, тоа е најголемиот антибиотик за успех. Верувајте, кога зборуваме за исхрана, за вежбање, за било која нова навика, потребни се само 9 недели. 9 недели да човек си ги зголеми шансите, ако издржи 9 недели во тој нов начин на живот, дека 90% никогаш повеќе у животот нема да се врати на старите навики. Ако 9 недели има карактер да издржи и да пресечи, да донесе одлука, што сака нека се дешава, нека се руши светот, ја ќе го направам ова, ја ви гарантирам дека ќе го направите. И јас секогаш кога луѓе доаѓаат тебе да ми се обраќаат и да работам со нив, ја многу околу техничките работи не се задржувам. Затоа што секој од вас знае што е здраво, што не е здраво, што да зборуваме морков дека треба да јадете и зелка или граф. Па секој знае да отиде у маркет и да каже ова е добро, ова не е добро. Секој од вас знае. Работата е што кога ќе дојде у примена, работите клизнуваат. И за да единствен начин за да не клизнате е прво причините поради кои што клизнуваат, прво е краткорочна стратегија. Краткорочна стратегија, најчесто луѓето кога ќе почнат сакаат да биде утре ако може да се смени. Значи ако може утре ако не видам ја намалено утре на вагава, ова не функционира. Као да килажава се покачи за 2 дена, така некој инвестирал у килажа 10 години и сега сака да се реши за 10 дена нешто. Значи и не знам зошто е главното оптеретување брзина. Зашто треба да биде најбрзо што може? Кај се брзаме? Најчесто чувството па да, и така е. Најчесто чувството да биде брзо е затоа што ќе рече не знам кој. Дали е тоа мајка ви, таткови што ќе рече ако не успеете, дали е тоа не знам партнерот, дали е за свадба, дали е за некаква пригода, за плажа. Значи у главата е другата цел, другата личност, не сум ја на прво место. Туку што ќе рече он за мене. И затоа луѓето се оптеретени со брзина. Кога ќе бидете оптеретени сами со себе, да ви имате добро чувство, добра енергија, да изгледам добро и да имам добар квалитет на живот, што е најважно и пред се, тогаш ќе функционираат работите и воопшто нема да се замарате ни колку е брзо, ни колку е бројката на вага. Затоа што квалитет на живот е по мене ултимативна цел. Пошто никој на крај на денот, кога ќе доаѓате, така, кога ќе имате внуци, сите ќе доеме до старост и ќе умреме. На крај. Тогаш нема да ви биде важно, леле, на тогаш летото 2018 за 3 кила промашив не бев со вагата уред. Нема тоа да ви биде важно. Туку ќе ви биде важно и ќе се каете за тоа што сте пропуштиле многу време задоволувајќи други потреби и очи и мислење за вас. И ќе ви биде важно, нема да ви биде важно исто така и баш ми е криво тогаш на славата кај Александра, тортата што не ја изедов. Туку ќе ви биде криво што можеби треба катетар да ви стави керката, ме разбирате? Или да не знам што, да трчаат по болници, по аптеки, по слично, затоа што сте немале карактер баш на таа слава, можеби и на многу такви, да издржите и да не се клизнете у вашиот процес. Квалитет на живот е
како се чувствувате у времето во кое што ви е дадено на овој свет. Тоа е квалитет на живот. И тоа треба да ви биде ултимативна цел. Ако ви е тоа целта и се фокусирате на ваш квалитет на живот, сите други работи ќе профункционираат наеднаш. И ќе профункционира да изгледам добро, и да најдам време за вежбање, и да одолеам на многу работи, и да килажата стане во ред, и брзината тогаш ќе профункционира, затоа што тогаш не сте оптеретени со време. Еве, било кој од вас дали се сеќава на месец септември 2017 година? Па вчера кога да беше, така? Тоа беше вчера, септември месец 2017 година. Дури можам да ви кажам детали од тоа со Ангелина, кај сме се гледале, што сме се гледале. Вака лета. Разбирате? И затоа и брзината кога ја зборуваме. Ако брзината е бавна, ако ја гледате од напред. Сега ако ви речам до следниот септември ти ќе изгледаш најдобро што можеш во живот, вас ќе ви биде кој ќе чека се една година. А една година која ја гледаш од назад е овака. Разбирате? Ама затоа првата работа која што треба да ја расчистите е тоа. Батали време, батали бројки. Процесот е важен. Тоа треба да ви биде единствената цел. Мојата дневна дисциплина, рутина, навики, процес. Толку. Ако тоа ви е цел, се друго ќе профункционира. Секогаш кога сте оптеретени со бројки, кој што ќе каже и дали од дома ќе ми речат, ајде ти само, еве пак, каде е резултатов, шо, еве, ништо не направи. Знам дека е тешко понекогаш и тоа убива самодоверба, особено кај девојките. Тешко е, но 9 недели се упрашање. Мора некојаш да одлучите 9 недели да издржите, ја ви гарантирам, 9 недели ли издржите, готово. Победник сте. Сега околу друга работа поради која што многу се клизнуваме е тоа што повторно поврзано е со другите мислења и влијанија. Многу често барем оние кои што се поентузијасти за исхрана, за вежбање, ако отидете на социјални мрежи ќе видите дека има луѓе кои што на вистина прво изгледаат совршено. Секој мускул се знае на тело, анатомија можеш да учиш. Кога ќе објават можеби некое видео тренинг е уби Боже. Од друга страна луѓе кои што се насочени кон исхраната, нутриционисти и слично, секој од нас сака да звучи паметно и да каже работи кои што на друг му се непознати, за да звучи фасцинантно и дека овој човек ги разбира работите. И баш поради тие работи, ако почнеме сега да зборуваме за гени, за хормони, за тоа како е се поврзано метаболизмот и у системот, некој од вас ќе избега. Кој исто, јас ако имам софтверски потреби, некакви, да дојдете вие мене да ми објаснувате сега како ќе го градите, функции да почнете да ми кажувате. Па тука ќе ставиме ова, па ќе ставиме ова, ја ќе речам, I'm out. Истото и со вас. Многу често се откажуваме, затоа што премногу го комплицираме. А работите се многу едноставни. Многу едноставни. Никој од вас не е дојден тука да научи како функционира метаболизмов и сите хемиски реакции во него да ги дознаеме. Туку дај кажи што да јадеме и тоа. И секој од вас тоа го интересира. Никој не го интересира колку витамини ќе има у ручекот, која дали 250 грама да биде оризов или 170, пошто ако се јаглехидратите оволку и протеините и бла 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 бла, многу малку луѓе тоа сакаат да го знаат. Ни ја не одам во толку детали, затоа што не ме интересира да имам сикспек. Разбирате, и многу од вас, 99% од луѓето не сакаат да изгледаат атлетски. Сите сакаат добро чувство, енергија, добар изглед. Толку за тоа не ви треба квантна физика да познавате се околу нутриционизам и вежбање. Телото побарува 3 работи за да функционира. Тоа е воздух, кислород односно, вода и храна. И толку. Воздух имаме, дишеме, не може да речам, не може да речам, ај са бајлево ќе го скокнам воздухот, кога што го скокам по јадокот да речеме. Затоа што толку ќе биде, еднаш ќе го скокнеш воздухот, ќе немаш втора шанса.
Вода скокаме, така, ја порано пиев ако сум жеден вода. Не така, ако јадам солено па да ми се припие вода. Храна исто така, ако огладнам јадев. Што е најлоша стратегија. И затоа горивото во нашето тело се тие три работи. Но најчесто кога зборуваме за гориво, затоа што многу често многу од нас добра исхрана подразбира што поише да испрли, да крати, да дига рачна, да не јаде, да гладува, да калорииве, да земе етикета, да види ова е многу калории, да го врати. Повеќето од нас добар начин на исхрана и живот го подразбираме да треба да биде цел ден со рачна и да се пази и да трга рестрикција. Не јадам, не ова не е за мене, многу ми е чекај, крати, доста е. Вечерата никако. И многу такви некои митови и глупости кои што многу од нас ги воведува. А у принцип, за да функционира оваа машина правилно, не треба рестрикција. Вие на колата што и правите? Рестрикции? И го вадите улјето некои денови и горивото и така ја возите? Не. Туку ви ставате уште резерва ако свет не затресеш. Чекај да не рикне негде по пат да ми изгаси, или ако нема улје негде веќе при крај цртичката па дај да ставам да не ми зариба моторот. Или на вашето кутри и маче му скокате оброци. Туку се, зрнцата од ваму, ова од таму, шишање, ваков шампон, таков шампон, ова да биде, тоа да биде. А за вас? Како? Да е, денот така. Знаете зашто? Затоа што нашето тело е толку совршена машина, толку метаболизмот се случуваат процеси за кои што ние не сме ни свесни и поради тоа што ако јас скокнам оброк или не се напијам вода или не знам или изедам шоколада или не знам што направам, што можеби не е најдобро за моето тело, нема никакви последици, ништо не резултира. Така, за разлика од вашето возило кое што еднаш да го сгрешите горивото, немате возило. У телото не е така. Трпи. Телото секојаш ќе се труди да го одржи во живот и да ги зачува процесите кои што треба да ги зачува. И поради тоа многу често го зимаме здраво за готово, кога да, не е важно. Најголем дел од луѓето, и знам дека и тоа кај вас, сметаат дека најголемиот проблем во исхраната им го прави благото, грицките или не знам тестото. И 99% од луѓето со кои ја работам, кои ќе ги прашам што мислиш каде најмногу ти е проблем? Попладне. Затоа што ми бара телото ова, ми бара она, сакам да јадам, не можам да одолеам, видам готово, ќе станам некои стануваат навечер да јадат, кај многу луѓе тоа се случува, но за сите работи постои корен и причинител. И повеќето од луѓето кои сакаат да решат одреден проблем, прво нешто што се фокусираат е да ги тргнат симптомите. Да не мислам на тоа. Се ќе тргнам благо од висеки, не купувам и ќе стиснам заби, не јадам благо. Така не се решава проблем. Или па, не знам, ќе пробаат, кога ќе огланам, ќе пијам вода, за да убијам гладта малку да не јадам. Не смеам да јадам. И тоа трае 3-4 дена. Пошто вашето тело ќе ве победи, секојаш. Кога има криза за благо, кога се тресе снага, џабе. За 3-4 дена ќе паднеш и ќе посегнеш по тоа што не треба. И нормално е дека тога нема да размислуваш на здраво. Така, никој кога му се тресе снага не вика, сега го си набрам зелка, со не знам што, секој се вика да... Едноставно мозокот ви бара брз шекер. И брз шекер човекот препознава, тоест мозокот препознава у 6 работи. Благо, грицки, тесто, сок, енергетски пијалоци и кафе. И многу често секој од нас има различен вкус и карактер. Некој од вас и секој од нас бира по 2-3 пороци. Му се фејворите, омилени. Некој можеби благо и кафе, некој можеби грицки и кафе, некој тесто. Ја да речеме, стави ми чоколадо или што сакаш од благо и чипс, ја по чипсот ќе се фатам. Не сум бил благар. Или тесто стави ми, нешто солено. По тоа ќе се фатам. Но во превод и у суштината тоа е едното исто. Шекери у различен вкус. И секогаш кога ќе падне шекерот во крвта,
паѓа енергијата, панкреасот му вика на мозокот: друже, прекоманда на газдава, да дај види нека зима нешто, и готово, отидовме. И газдава се знае што ќе земе, така ќе посегне по едно редче чоколадце, ништо не, чаша сок, за кое што многу често не ни сме свесни. 20% од денот луѓето не го памтат што јаделе. Еве да ве прашам у понеделникот што јадевте, дали можеби и цел ден нема да го памтите, а не па на детали да одите у тоа дека сте изеле една коцка чоколадо, еден сок, енергетски пијалок, колку кафиња и слично. И тие работи ги правиме затоа што едноставно така сме создадени и не размислуваме, така сабајле кога ќе станете не размислувате и сега треба да ставам у втора кој ќе идам на кај работа. Како се става у втора? Не, туку тоа е рутински, така. Влегуваш, ретровизори, местиш се, тргаш прва, втора, трета, си возиш, кочиш и слично. Не размислуваш на тоа. Те вози рутината. И вас ве вози рутината. И затоа не размислувате на многу работи кога ќе дојде денот и кога ќе падне шекер и кога ќе се јави криза, туку едноставно тоа ви е рутина. И имате три опции. Океј, сега кога ќе ми падне ќе земам сок. Следниот пат кога ќе ми падне ќе си земам грицки. Па ќе си земам не знам што. И тие работи, за да ги решите, не треба да стискате заби и да ги решавате со пиење на вода и со некупување на ништо по дома, затоа што сега мора да прекинам да јадам глупости, туку тие работи се решаваат со тоа што изворот на проблемот ќе го решите и ќе го промените. Најчесто секој од нас ја прави грешката у првиот дел од денот. И кога телото нема доволно гориво и квалитетна храна во првиот дел од денот, веќе попладневните часеви се алармантни за храна. Телото е толку истрошено, цел ден сте го трошеле, и вториот дел од денот бара брза енергија. И затоа ви се јавуваат тие попладневни кризи од кои што не можете. Можете, 3 дена ви се доволни за да воспоставите ред и да почнете да го храните телото и од сабајле, за да не се јавуваат тие работи. Статистички гледано, огромен број на луѓе имаат промашен појадок. 60% промаја појадуваат, ништо, кафе и цигара, толку, и јадат која ќе огладнат тамо за пауза околу 10, 11, 12, не знам, и која ќе имаат време. Другите 40% од тие што промашуваат појадок, јадат, ама или е мачканици по дома, или е пecivo, или е само овошје, затоа што е здраво, или е, не знам, мусли, корнфлекси и такви ствари. Најчесто. Затоа што така, се посвесни сме слушнале дека е добро да се појадува и ајде што, дај да биде здраво. Па само овошје или не знам што, но најчесто и кога зборуваме за тоа да биде здраво, она што повторно многу луѓе се клизнуваат, е моментот дека здраво и правилно се две различни работи. Вие, еве, овошје е здраво, така? Ако земам јас да јадам цел ден овошје, ќе биде толку здраво што у еден момент ќе премину нездраво. Не е само работата да биде здраво, туку треба да биде доволно за моето тело и моите потреби. Телото не побарува само овошје, или само зеленчук, или само тесто, или само шекер, туку побарува се. Тоа третото гориво, освен водата, воздухот и храната, тоа гориво што се вика храна, не се подразбира храна за стомакот, ја да се натрпам, да се изнаеда, туку подразбира храна за клетките ваши. А тоа се хранливи материи поделени во неколку групи: протеини, јаглехидрати, масти, витамини, минерали, влакна. Тоа е нешто што вашето тело го бара секојдневно. Хранливи материи, не нешто да се стави у желудникот и у вреќава да се фрли. Телото не е вреќа од торба од органи, коски и мускули, туку е интегриран систем, направен совршено, кој што би требало да го одржавате за да он ве обслужува најдобро што може. Што многу често се случува? Кога луѓе имаат погрешен старт на ден и ги вози таа рутина секојдневна, се случува да, не знам како вас ви изгледаат деновите и почетоците, но може да претпоставам. Како и да ви изгледаат,
кај секого од вас се јавува истиот циклус на проблем. А тоа значи, станувам, ништо не јадам, или не знам, сум слушнал здраво е топла вода со ѓумбир и цимет, и тоа сега ќе ми ги реши проблемите, или некаков додаток ќе каснам, или не знам што, затоа што најлесен начин да се испереш гревовите и да мислиш дека твоите лоши навики ќе ги компензираш со некаков напиток или додаток е супер звучи. И многу често ние луѓето ќе изедеме нешто што не треба, ама ќе се напијам Б-комплекс, витамин С пијам, цеден лимон си направив од сабајле и мислиме дека вау, супер, ги искомпензирав, работиве. Ама не функционира тоа така. Исто како да тука истуриме солна киселина и да го паркетов салата да го направи и утре со политура да доеме да го поминеме. Ќе го среди? Не. Исто и во телото не функционира така работите. Треба градежа материјал кој што ќе го регенерира телото и кој што ќе го гради на правилен начин. А тој градежа материјал се сите работи хранливи. Не исклучувам сега, денес ми е воден ден. И најчесто кога ќе почнете такви игри, у случајов еве, самата рутина е таква игра која што вие имате, да немате појадок или да појадувате некаква глупост, што се јавува околу 11 саат најчесто, ако просечно земеме дека се будите помеѓу 7 и 8, ќе се јави првата криза, односно пад на шекер. До тогаш може би имало нешто од сабајле ситно, имало може би некое кафе кое што подбутнало неколку пати енергија, али се јавува веќе алармот. Свири, ја морам да јадам нешто. И најчесто се чека колегата да рече ја одам до пекара кој нешто сака. И сите сакаат. Се купува, се натрпуваш, после пола саат си убунило. Ја точно знам тоа како функционира. Кога се фукнеш бурек, така, или некои кифлишта, и после пола саат паѓаат очи, ти се спие, немаш концентрација, не функционираш. Што значи тоа? Веќе, затоа што тоа е пребрз шекер, преголема количина на шекер, го катапултираш до момент кај што панкреасот вика уп, сега па у друга крајност отидовме, ајде инсулин праќај, и инсулинот зима и си става у бутче, образи, врат, кој каде, така, кај му е местото. кај мрази да си го стави. Пак се јавува пат на шекер, ама нема да биде овој пат бурек, ќе биде некаков друг стимуланс. Сокче, енергетски пијалок, пак кафенце, ред чоколадо, некоја грицка, нешто. Пак горе шекерот, па доле шекерот, и вие пред да си дојдете дома, 2-3 пати веќе сте си заиграле со шекерот. Кога си идеш дома си волк. Значи, ја сум јадел доека има. Значи, доека се свестам дека јас сум прејаден, ја веќе сум изел и ногарките од масата. Значи, не размислуваш. Кога ја само количина. Давај. Значи ми се случувало да ако неам можеби дома сготвено затоа што сум велешанец и живеев 11 години живеев сам тука, и ако неам нешто сготвено одам у маркет, и у маркет се случувало дупли сникерс да го здувам и само книвчето да го оставам на каса, да го куцнат, и дома го ќе отидам да се допретепам уште, да се испрејадам, и веќе од што си поулавен со вишок на шекер у телово, мора да легнеш да спиеш. И да дремнеш, да полежам. Уморен сум од работа, не знам што и така натаму. И замислете, ако храната е наше гориво, како е можно после оброк да ми се спие и да не можам да функционирам? Исто како да одите колава да истаите гориво на бензинска и да ја тргнете саат време, сега истаив гориво. Да дремне, да поседи, да не оптеретам. Не функционира така, напротив, треба да бидете супер. И овие работи ви ги зезнуваат сите ваши планови. А тоа се тие игри на шекер, кои што џабе е тебе кој ти падне или кој ќе се крене шекерот, нема, тоа е посилно од тебе. И ќе те победи кад-тад. И тие игри, и тој циклус, јас знам дека 90% од вас се препознаваат у тој циклус, независно дали ќе поеде, нема да поеде у текот на денот. Тој циклус е најдобар начин стихино да се упропастиш. Тоа значи дека, ева, ако гледам у изглед,
иако ја пак ќе речам тоа не ми е мерило и не сакам да ве оптеретувам со тоа, но знам дека се оптеретувате. Ако гледам у изглед, тоа се од 2 до 8, максимум 10 грама на масти секојдневно, кои што никој од нас не така не 2 грама. Не го гледаме тоа. Ама на една година се 2-3 кила. Што па не е алармантно. Со облека, начини има како да се подзаскрие тоа. После 2 години се 5-6 кила. Па почињаат аларми. Сега мора нешто веќе отидовме далеку. Па најчесто чекај што е најбрзо, најефикасна диета за толку дена, лудило се правиш, ајде, почињам за 2 до 3 недели стварно се правиш лудило, ама на вага, при тоа едва и чекаш да заврши диетава, ти си прегладнет и си намалил на бројки на вага, може би у моментот си расипал нешто у телово веќе, не ти дошло, за машките никогаш не им доаѓа, не знам што се пореметило, да, а за другово и мине, понекаш. И што се случува? Ќе видам ја бројка на вага и готово, ја видов бројката на вага, заврши диетата, ај сега назад. И па истата рутина. Не јадам, шо ми дое, како ми дое, благо ми се јаде, не ми се јаде. За 2-3 недели, па назад дури малку поише од тоа што претходно си имал. И тоа се неколку пати доволни игри за да веќе се откажеш од таа борба напред-назад и да речеш ајде што биде нека биде. Се еднаш се живее, многу добро, и баш поради тоа еднаш што се живее би требало да се средиме и да се живее малку подобро и поквалитетно. Таа стихина рутина и тоа што ние можеби секој ден си се гледаме во огледало и секој ден не приметуваме никаква разлика, не значи дека телото не ја приметува. И телото многу често испраќа сигнали и аларми кои што ги занемаруваме. Најголемиот аларм и сигнал е немањето на енергија. Тоа е најголемиот хроничен проблем со кој што луѓето се соочуваат, а тоа е немање енергија. И тоа ви исто како да ви свети сијаличка некоја на шалтаблата. Најверојатно некој ќе одма ќе отиде на сервис. Нема да чекаш шлеп служба да треба да се појави од некаде. А за нашето тело тоа и не е толку битно. Немам енергија, ќе најдам нешто ќе имам. Енергетски пијалок, кафе, нешто со сила ќе стимулирам. Ќе се јави друг проблем, не знам, со хормони, со тироидна, со столица, нормално е 3-4 дена да не одиш у тоалет. Навикнат си, рутина ти е, секојдневие, што има веза? Подуен, ајде, рупорутче едно, нешто ќе се киселини. No проблем, се тера, има начин како симптомиве јас да ги тргнам. А тоа се аларми, нешто не функционира во телово кој што треба. И не е ништо тоа филозофија дека и сега треба ја да почнам. Не, туку само ви треба редовност и континуитет, ништо повеќе. Таа редовност подразбира да имате појадок и да јадете на 3-4 часа у текот на денот. Никаква филозофија. Тоа е барем мојата филозофија што јас сум ја прифатил и ми функционира. Тоа не значи дека треба цел ден да готвите и да размислувате на храна, туку тоа е нешто што природата нас не создала. Дете која ќе се роди цица на толку, така, на 2-3-4 часа. Кога имате редовност на оброци и добар појадок, веројатноста дека ќе падне или ќе се качи шекер е многу мала. И веројатноста дека ќе посегнете по глупости е многу мала. Од друга страна, веројатноста дека ќе внесете доволно хранлива вредност и калориска вредност во телото е многу голема. И толку е тоа просто, едноставно. Работава е само да почнам и да истраам и да го направам тоа континуитет. 9 недели ви се потребни за да го решите тоа. Толку, ништо. Затоа што првите 3 недели адаптација, доека турбуленции, чекај нови навики у животов. 8 и 9 недела телото го фаќа плато ефект или народски кажано носталгија. Го фаќаат кризите стари, сака да се врати у старата форма, на старото место. И тие ако ги издржите и 8 и 9 недела, најверојатно сте готови. И последна работа која што најчесто се клизнувате е тоа што се сакате одеднаш.
Кога ќе дојде налет на ентузијазам или иткност дека треба да се оди на свадба, на плажа или на било што, човек што вика, од не пиење вода утре 4 литра пијам. Од јадење еднаш, два пати утре ќе јадам многу и ќе се запишам и на вежбање. И ти си жонглирал со едно топче и од утре почињаш со 6. И фала Богу дека ќе клизнеш. Затоа што се фаќаш у тоа дека си преподуем претапането од вода, пиење стално у веце се оди. Со оброциве, не знаеш главата кај ти е, чекај што требаше, како требаше, кутивчиња, леле, организација, па и плюс вежбање, да се спремам, да носам ли на работа, не, па кога е, па после работа, леле, па денес имам дедлайн, па не знам. И кога се премногу работи, голема е веројатноста дека ќе се откажете. Затоа, повторно, нигде никој не ве брза и не сте одредени со време и никој не ве чека вас. Ама за вашиот живот никој не го интересира. Освен дома. И дома некојаш е прашање. Некојаш ги интересира, некојаш не ги интересира. Тоа значи дека никој не ви мери на вас, чекај ти прв ден, добро, втор ден, 3 недели помина, што никој ништо не го интересира. Вие за вас гледајте си. Нека биде степ бај степ. Почнете со појадок, рецимо. Почнете со следно, нека биде вода, па нека биде поредовни оброци, па после 2-3 месеци нека биде и вежбање. Не се одеднаш. Исто како да вие да дојдете прв ден у IT Labs и се одеднаш да ви дадат. Па ќе рикнете, така, ќе си отидете. За се има процес. Време треба да помине, да се адаптира човек, да научи, некој да го менторира, да му помага, ова вака, ова вака. Ај сега денес ова ќе учиме. Истото е со се едно нешто. Океј?